Мис Тон, самоуништување и тетовирање се трите филма кои од денес граѓаните ќе имаат можност бесплатно да ги погледнат во Центарот за култура во Ѓорче Петров, во рамки на манифестацијата Денови на македонскиот филм. Оваа манифестација започнува од денес и ќе трае до пети месецов, а сите љубители на филмот истите ќе може да ги погледнат со почеток во 20 часот. Координаторот на проектот Младен Крстевски вели дека имало повеќе предлози за тоа кои филмови да бидат прикажани, но сепак изборот паднал на наведените три филма. А еве и зошто. Изборот падна на овие филмови, бидејќи Мис Тон како филм не враќа, нели, во времето на турското ропство во Македонија, а додека пак Тетовирање некаде на прагот на растурањето на поранешна Југославија и формирањето на самостојна Република Македонија, а додека филмот Самоуништување веќе не сместува во времето на денешна Република Македонија. Оваа манифестација ќе прерасне во традиционална и секоја година ќе се одржува во првата недела од април. Кандидатот за градоначалник на општина Ѓорче Петров истакна дека повторното отворање на овој центар за култура е на иницијатива и барање на граѓаните, а општина Ѓорче Петров како покровител на Деновите на македонскиот филм и во иднина ќе продолжи да ги поддржува сите културни проекти и манифестации. Едно, секако, од првите намени беше да се врати старото кино на Ѓорчепетровци, на младите и на старите генерации, затоа што тоа го помнат, тоа е дел од животот на многу генерации Ѓорчепетровци и тоа беше едно од барањата, навистина, киното во Ѓорче Петров да се врати и тоа веќе го сторивме, мора да кажам, со кино претстави во изминатиот период. Ѓорчепетровци има шанса да видат незгазна на црвен тепих, меѓутоа, еве како идат приликиве, претпоставувам дека и овдека ќе се случуваат такви убави настани како што се случуваат, на пример, Денови на филмот во Битола, и овдека ќе прерасте по еден посериозен фестивал. Инаку во Центарот за култура веќе функционира театарот Пампур, каде се одржуваат детски вечерни претстави, се прикажуваат филмски проекции, а функционира и фолклорната секција. На овој начин граѓаните, но и надлежните сметаат дека центарот масовно ќе заживее, а ќе се подигне и нивото за следење на културни настани во општината. You belong to them now, and they to you, for that matter. Yes, Dr. House.